Бранителите на чело мирно и достоинствено вечерва во Струмица одадоа почит на загинатите полициски службеници во акцијата во Куманово, но дадоа поддршка и на македонската полиција. Со мирен марш до центарот на градот пристигнаа толпа народ кои беа дел од маршот. Македонското знаме го предадоа на полициските службеници, гласно извикувајќи: «Благодариме, херои!» Денес со еден мирен марш, не е тоа протест, тоа е еден мирен марш кој што го организираше Сдруженијето на Бранители Бедем, сакаме да им оддадеме последна почит и чест на загинатите бранители на Република Македонија. Струмичани горди на македонската полиција велат дека заслужуваат многу повеќе од она вечерва. Сите треба од цела Македонија да излезат. Тие луѓе за нас да ги наја. Тоа и секој херој кој ја брани нашата држава треба да му се даде почет. Таа полиција е наша. Не бранат тие луѓе. Мирен марш за подршка на полицијата вечерва се организираше и во Валандово и Гевгелија.